Предложениот состав на новата влада од страна на премиерот Ковачевски, ВМРО-ДПМНЕ на денешната пресконференција ја нарече пазарџиска, односно Пазар 3 коалиција. Новите измени се да се одржи историски најнеспособната влада во вештачка кома на апарати и да се спасат бизнисите и тендерите за уште некој месец повеќе, а не за да се подобри очајната состојба во која што се наоѓа земјата поради неспособноста и криминалот на дуото Ахмети Ковачевски. Според опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, ново предложениот состав е срам за Македонија поради следното. Па така, министер за правда се предлага братот на осомничениот за убиство на Дилавер Бојку, негов заменик би била Викторија Мадич, кадар од СДС за се, поранешен прв секретар на градот Скопје за време на поразениот Чилегов, која што во јавноста беше позната како новиот Рашковски, бидејќи фирмата на нејзиниот зет добива тендери од над 4 милиони евра од државни институции. Ете, братот на осомничен за убиство и екс-секретар на градот, позната како новиот Рашковски, сега се луѓе кои што ќе ја водат правдата во Македонија. На прашањето дали во ваков случај Алтернатива ќе ја напушти владата од ВМРО-ДПМНЕ, на одговор упатија кај СДСМ.